15 000 винил плочи беа дел од изложбата од приватната колекција на Петар и Сашо Ставрев како дел од програмата на Интернационалниот филмски фестивал Браќа Манаки. Плочите ги собирав од 1958-та, но поинтензивно од 1961-та. Од тогаш до денес имаме вкупно 15 000 плочи, ни истакна Петар Ставрев. Неговиот син, познатиот фотограф Сашо Ставрев, како љубител на филмската музика, придонесе кон зголемувањето на оваа колекција со винил, плочи и CD-а со филмски композиции. Најстарата плоча на Петар Ставрев е од Неапол фестивалот, а најдрагата од Хари Белафонте. А она што е интересно се винил плочите со автограми. Како љубител на филмови, секогаш ги поврзував режисерите и композиторите на музиката во филмовите. Тој елемент некако ми беше значен и обожував, а и се уште, да ги имам најновите композиции од филмовите во својата колекција, нистакна Сашо Ставрев. Во постаро време ја обожував музиката на Лало Шифрин, Джери Голдсмит, Хенри Манчини, познатата музика за Pink Panther, миленикот на Академијата Джон Вилиамс, кој има дури 47 номинации за Оскар, да се подсетиме на дел од неговите филмови Айкула, Индиана Джонс и многу други. Потоа Енрико Мориконе, Ханс Цимер, Джеймс Хорнер, Филип Глас и секако во најново време највредниот и најнаградуван со Оскари Александро Десплат. Впечатливите композиции од филмскиот серијал со Джони Дип, Пиратите од Карибите. Рейчел Портман па Седо Вангелис со филмот Кристофер Колумбо. Во филмскиот свет, односно во филмовите кои ги запишувам, сите што сум ги гледал од најраното детство и тоа од 13 години, покрај оригиналниот наслов ги запишувам и режисерот, главните актери, камерманот и секако композиторот на музиката. Да не ги заборавиме и македонските филмови Пред дождот на Милчо Манчевски со музиката на Анастасија, како и филмот Преку езерото на Митрикески со музиката на романецот Замфир. Композициите на македонскиот композитор Лјупчо Константинов за филмовите Ангели на отпад, Македонска сага, Време живот, Тетовирање и многу други. Оваа година посебна чест ми беше што имав можност да се сретнам со композиторката на филмска музика Джослин Пук, ни истакна Сашо Ставрев. На изложбата додатен акцент му даде филмската музика на Иле Дахеар.